Пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ Никола Мицевски денес на детското одделение при Клиничката болница Штип на малите пациенти им подели новогодишни пакетчиња со желби за многу здравје и новата година да ја поминат дома. Денеска сме во контекст на новогодишните и божиќните празници во посета на детското одделение во Клиничка болница Штип. Посакувам многу здравје за сите дечиња кои што се тука. Скромните поклони ги поделивме со една желба, пред се многу здравје и помалку дечиња на ова одделение. Новата година да донесе здравје, хармонија и просперитет и да биде успешна година за сите граѓани на Општина Штип и на Република Македонија. Од детското одделение благодарни и сигурни дека нивните пациенти ќе се израдуваат, а посакаа и што помалку дечиња да бидат болни. Нашите мали пациенти ќе бидат благодарни и ќе се разубават деновите во болницата. Се надевам дека новата година ќе биде здрава и ќе имаме помалку пациенти. Во секој случај, ние сме тука за сите деца од градот и околните места. Во моментот на детското одделение во Клиничката болница Штип се хоспитализирани девет дечиња, и тоа воглавно со респираторни проблеми.